Okay, I'm so happy to be again here. Среќен сум што сум повторно овде. I hope you didn't get tired of me already. Се надевам дека веќе не се изморивте од мене. Yes? Can I still speak something or I better sit down? Дали сѐ уште можам да споделам нешто со вас или да си седнам? All right. I think this evening will be more, how to say, more interesting because we're going to be experience and not so much preaching. Значи, мислам дека оваа вечер ќе биде и поинтересна, затоа што нема толку да биде проповедање, туку повеќе искуства. And I will try to be short as much as I can do it. И ќе се обидам колку што можам да бидам пократок. All right. So I would like to introduce to you our center that we have in Bulgaria. Би сакал да ви го прикажам, да ви го претставам здравствениот центар што го имаме во Бугарија. It's called Access. И се нарекува Access. Actually, или Пристап. This is a short name for our school. Всушност, ова е краток назив на нашето училиште. Because every word here has, every letter has a meaning. Значи, секоја буква буквално има свое значење овде. So I will try to tell you the long name. Ќе се обидам сега долгиот назив да ви го кажам. Adventist Center for Counseling Education to Support Society. Адвентистички центар, Adventist Center for Counseling, за советување и едукација на СС? What is it? To support society. Да се поддржи општеството. Okay, in Macedonian it's different letters. Yeah, of course. Yes. So this is the purpose of our training center, to support society. Меѓутоа, Access is пристап. Yes. Like, пристап. Yes. Do you have that word? To access something. Yes. Like the key. Like to go. Пристап, yeah. Yes, right. Okay. It has the same meaning because we want through the method of Christ to access to every heart in this world. Да, тоа е тоа. Значи, имаме намера да преку Божиот метод, Христовиот метод, да пристапиме до светот. Amen? So, this is just a short introduction of our center, but I would like to start of the idea of Jesus in the Bible. Значи, ова е еден краток увод во нашиот здравствен центар, меѓутоа би сакал да започнам со Исуса во Библијата. I'll have a little sermon for a few minutes. Значи, кратка проповед ќе имаме. John chapter 10, verse 16, Jesus is talking to his disciples. Во Јован 10:16 Исус им говори на своите ученици. And it says, "And another sheep I have which are not from this fold, them also must bring, and they will hear my voice, and there will be one flock and one shepherd." Каде што вели: "И други овци имам, што не се од овој овчарник, и нив треба да ги доведам, па ќе го слушаат мојот глас и ќе бидат едно стадо и еден пастир." Amen? Амин. You know, many times we so much concentrate of ourselves, we are the church, we are the true church, we are here, so everything is fine. Најчесто се концентрираме на самите себе си, ние сме таа вистинска црква, сѐ е во ред и тоа е тоа. Jesus is saying that he has another sheep that is not on this flock and he wants to bring them together to unity. Но Исус вели дека тој има други свои верни луѓе кои што не се од овој овчарник, значи ова стадо, и сака да ги донесе сите заедно. So we all, those who are here and those who are out, to meet Jesus. Значи сите ние што сме овде, но и оние кои што се надвор, тоа сака Исус, сите да дојдеме кај него. I'm asking, how is Jesus planning to do that? И сега се прашувам, како тоа Исус планира да го направи? How he is going to bring the other sheep to this fold? Како тоа ќе ги донесе другите овци од другите овчарници овде, во овој? Well, in Matthew chapter 4, verse 23, Jesus give us an example. Исус ни дава пример во Матеј 4:23. Matthew 4:23, this is the beginning of his ministry in this planet Earth. Ова е самиот почеток на неговата служба овде на земјата. Матеј 4:23. Yes, and Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogue, preaching the gospel of the kingdom, and healing all kind of sicknesses and all kind of diseases among the people. Исус обиколуваше по цела Галилеја, учејќи во нивните синагоги и проповедајќи го Евангелието за Царството и лекувајќи секаква болест и секаква немоќ меѓу народот. Jesus was using three directions in his life. Исус во својот живот користел три правци. Teaching, preaching, and healing. Значи, поучување, учење, проповедање и исцелување. This was the method of Christ to reach the people. Тоа бил Христовиот метод за да им пристапи, за да допре до луѓето. Now, this is Matthew chapter 4. Значи, ова е Матеј четврта глава. In chapter 10, Jesus sends his disciples. Во 10-та глава од Матеј, Исус ги праќа, испраќа своите ученици. Because the disciples were with him, he was teaching them. Нели, додека, бидејќи учениците беа со него, тој ги поучуваше. And now in chapter 10, look what he says. А погледнете сега што вели во Матеј 10-та глава. And as you go, preach, saying, "The kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, cleanse the leper, raise the dead, cast out demons. Freely you have received, freely give." Значи ги праќа учениците и вели: "И одејќи, проповедајте и кажувајте дека се приближи Царството Небесно. Исцелувајте ги болните, воскреснувајте ги мртвите, очистете ги лепрозните, изгонувајте демони, бесплатно добивте, бесплатно давајте." Amen? So Jesus was teaching, preaching, and healing. Значи, Исус поучувал, проповедал и исцелувал. And then in chapter 10, А потоа во 10-то поглавје, Jesus says disciples to preach and heal only. To preach and heal. Yes, it doesn't say teaching. Значи, Исус сега ги праќа учениците во 10-та глава Матеј и им вели да preach and heal. Preach and heal, yes. Да проповедаат и да исцелуваат. What is missing? What is missing? Што недостасува? Teaching, yes. Поучување. Now, but this is chapter 10. Но ова е 10-то поглавје. This is the time when his disciples are practicing what they learned from Jesus. Значи, ова е времето кога учениците го практикуваат, го вежбаат она што веќе го научиле од Исус. Now let's look at Matthew chapter 28. Сега да погледнеме 28-мо поглавје од Матеј. Matthew 28, verse 19. 28:19. Very well known verse. Многу добро познат стих. But I want you to look at this verse through another perspective tonight a little. Но би сакал вечерва на некој начин да го погледнеме овој стих од една друга перспектива. Look what Jesus says. "Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit." Вели: "Така одејќи, направете ги сите народи мои ученици, крштевајќи ги во името на Таткото и Синот и Светиот Дух." And verse 20, "Teaching them to observe all things that I have commanded to, and lo, I am with you always, even to the end of the age. Amen." Учејќи ги да пазат се што сум ви заповедал, учејќи ги да пазат се што сум ви заповедал, и еве јас сум со вас во сите дни до свршетокот на светот. Амин. What has come into the scene now, in the command of Jesus? Што гледаме сега овде во оваа Исусова заповед? Што доаѓа на сцена? Now came the word teaching. Е, сега доаѓа учењето. Now let's repeat. Поучувањето. Let's repeat. Да повториме. I'm a teacher, I like repetition. Јас сум инаку учител и затоа сакам да повторувам. Jesus came, Доаѓа Исус, he was teaching, кој што поучувал, preaching, проповедал and healing, yes or no? и исцелувал. Дали е така? He gathers the disciples Ги собира учениците and he says to them и им вели to go and what? Да одат и што да прават? Preach and heal. Да проповедаат и да исцелуваат. Preach and heal. Да проповедаат и да исцелуваат. The time for teaching did not come yet for Значи, them. Сѐ уште не било време за нив да поучуваат. But after he departed to heaven, Меѓутоа, откако тој се вознел на небото, he gave them the last command, teach the people. Во последната своја заповед што им ја дава, им вели: "Поучувајте го народот." Now, I would like you to see again verse 19. Да го погледнеме уште еднаш 19-ти стих. Where in this verse did Jesus say, "Go and preach"? Каде во овој стих гледаме дека Исус им вели на учениците: "Одете и проповедајте"? Do you have a word preach in verse 19? Дали овде го гледаме зборот проповедајте? Let me show verse 20. Да ви го покажам еве 20-тиот стих. Where do you find in the verse the word preach? Дали овде, може ли да се најде овде зборот проповедајте? Did you find the word preach there? Дали го наоѓаме овој збор? No. Не. But we as a church, we do exactly what it is not written in this verse. А ние како црква го правиме токму она што не е запишано во стихот. Jesus did not say, "Go and preach around the world and do these things." Значи Исус не ни заповедал да одиме околу светот и да проповедаме. Jesus says, "Go and make disciples and teach them." Туку ни вели: "Одејќи, направете ги сите народи мои ученици." What means, Поучувајте. What means disciple? Што значи ученик? Student. Yeah. Студент, да. The contemporary word for the disciple today is student. Современ израз за ученик денеска е, нели, студент. So Jesus says, "Go and make students." Значи Исус вели: "Одете и направете студенти." Do you get it? Дали сфаќате? And where can you make students? In which environment? А каде, во какво опкружување можете да направите студенти? In the school. Во училиште. So Jesus says his last command before departing from this earth, he says, "Go and open mission schools." Значи Исус пред да се вознесе, да ја напушти оваа земја, во последната своја заповед вели: "Одете и формирајте мисионски училишта." Oh, you didn't get it. Не сфативте, а? Let me repeat. Ќе ви повторам. Jesus came to this planet Earth. Значи Исус доаѓа на земјава, He was teaching, поучуваше, preaching, проповедаше and healing. Amen? и исцелуваше. Then he prepares his disciples Потоа ги подготвува своите ученици and teach them и ги поучува to preach and to heal. да проповедаат и да исцелуваат. And after the year spending with Jesus, И после тие неколку години поминати со Исуса, Jesus says, "You came to a point of your life, Исус им вели: "Е, сега го достигнавте тоа ниво, you came to the experience that you can now be the teachers for others." и искуството, го добивте искуството да можете вие сега да поучувате, да бидете учители на другите." Do you understand? Дали разбираме? So Jesus says, "Now you are my representatives." Исус им вели: "Е, сега вие сте мои претставници." I came, Јас дојдов, I was teaching, preaching and healing. Значи јас поучував, проповедав и исцелував. Now I go, Сега си одам, you do exactly what I did. Вие ќе го правите токму она истото што јас го правев. You don't go around the world and just preach the gospel, "Jesus is coming, Jesus is coming." This is not the message of Matthew 28. Значи, пораката од 28 глава Матеј не е таа дека треба да одиме околу светот и само да проповедаме, проповедаме, проповедаме Евангелие. Jesus says, "Go around the world Исус вели: "Одете околу светот and make disciples, и направете ученици, make schools." училишта." And what is very interesting, that the early church did exactly the command of Jesus. И она што е интересно, дека првата црква токму го правела тоа како што Исус заповедал. Did you read the book of Acts of Apostles? Сте ја прочитале сигурно книгата Дела апостолски. How do you look at the Acts of Apostles? A book of preaching or the book of school? Како гледате на оваа книга? Дали на книга каде што се проповеда или пак на книга на каде што се отвараат училишта? Chapter 2. Втора глава, Дела апостолски. Peter preaching, Петар проповеда, 3000 people baptized, 3000 луѓе се крштеваат, and the Bible says they all were in the church studying the doctrine of the disciples. И Библијата ни вели дека сите беа на едно место во црква и проучуваа науката на учениците. Then another apostle comes, Paul. Потоа доаѓа друг апостол, Павле, He was traveling and preaching, одел и проповедал исто. And then if you can see that he opened a school, stayed there, teach the people, and then move another place. And these people continue. И може да видите дека таму кај што ќе отишол, ќе отворил училиште и заминувал, Откако ќе оформел ученици, да. The preaching was only to open the interest of the people. Значи, проповедањето е само, се користи само за да се створи интерес меѓу луѓето за Евангелието. But later he was spending time with these people in teaching them the doctrine of Jesus. Меѓутоа, подоцна го поминувал времето со истите тие луѓе, поучувајќи ги на Христовите науки. And this is how the message of the gospel in the time of apostle were all around the world. И така, на тој начин, во времето на апостолите, значи, Евангелието се расширило по целата земја. But we today think that teaching it is not good enough. Меѓутоа, ние денес мислиме дека поучувањето не е доволно добро. Let's preach, 3000 people baptized. Да проповедаме, да крштеваме 3000 луѓе. And you know it works only for 10 years. И да, тоа функционира, ама за десетина години. You told me that in 90s here was a lot of baptism in Macedonia. Да, значи, јас споделив претходно кога разговаравме дека 90-тите години од минатиот век имаше доста кршевања, доста црквата растеше. Yes or no? Така беше, да. This was not only Macedonia. Но тоа не беше само овде во Македонија. In my country, Moldova, the baptism was very high. Значи, исто така и во мојата земја, Молдавија, се крштеваа многу луѓе тоа I remember my father baptizing 50, 60 people at once, just like that, one evangelistic campaign. Се сеќавам на мојот татко како после само една евангелизација крштеваше едноставно по 50, по 60 луѓе. You understand? It worked. Значи, функционираше тоа But we put accent a lot in preaching. Меѓутоа, акцентот премногу го ставаме на проповедањето. But the people get tired after a while. И после некое време луѓето ќе се изморат. And today, when you preach, we don't have such a big success. А денес од проповедањето и немаме ни толку голем успех. If we would put accent on education of our people, Значи, ако го ставиме акцентот на едукацијата на нашите луѓе, the message would go all around the world. Тогаш веста ќе отиде навистина насекаде по светот. Maybe in the beginning would be less baptism, but it will be progressing because everywhere are the disciples of Jesus. Можеби на почетокот ќе има малку крштевање, меѓутоа работата ќе расте со текот на времето и насекаде ќе бидат направени ученици Христови. Amen. Амин. We have to start again from the command of Jesus, I guess. Треба, значи, да започнеме токму од Христовата заповед. Yeah. Да. And we have to relook again at this message. И повторно треба да погледнеме. Because everybody who reads this message, he says preaching there, but I don't find one word there preaching. Затоа што секој што ќе ги погледне овие два стиха и оваа порака Христова вели дека треба да проповеда, меѓутоа јас не го наоѓам тој збор овде. Yes, the three angels' message is good. Да, троангелската вест е добра. And we have to preach it. И треба да ја проповедаме, да. We have to preach. This is not that we have to stop preaching now. Значи, не велам дека треба да престанеме да проповедаме. But the accent of Jesus and the command to disciples was to open mission schools in the last days. Меѓутоа, нагласокот кој што Христос го става е на отварање на мисионски школи во ова последно време. Because if the mission school will die, Затоа што ако мисионските училишта престанат да се отвараат, the church will begin to die. И црквата ќе почне да умира. We need always disciples. Нам ни се потребни постојано ученици. I'm so sorry that I came to this conclusion very late in my life. Жал ми е што до овој заклучок дојдов доста касно и во мојот живот. But this is Jesus' command for total member involvement. Меѓутоа, оваа заповед опфаќа, значи, целосна активност на секој член. This is the command of Jesus. Вклученост на секој. I remember when I was a student, like these guys here. Се сеќавам кога и јас бев студент, како и тука учениците. And I'm still a student. И сѐ уште сум студент. I still have to learn many things. Сѐ уште треба и морам да научам многу нови нешта. But one day, we were sent in a village to distribute the books. Еден ден бевме испратени во едно село да, значи, делиме книги таму. And there was a book called The Ten Commandments. Имаше една книга тогаш, која што беше под наслов Десетте Божји заповеди. It was about the commandments of Jesus, the Ten Commandments explained. Значи, всушност, внатре во неа се објаснува десетте заповеди. And it was a mission book for the year, for the country. И тоа беше мисионска книга за мисионирање таа година во земјата. So we were all going through the village and trying to give this book to the people. И одевме во селото и се обидувавме да им ја дадеме оваа книга на луѓето. But, you know, it was for few days, 3 days we need to do this. Требаше таа работа да ја завршиме за три дена. So we went in totally in another area, not where the school was. Меѓутоа, тоа беше една друга област, далеку од школото, каде што ни беше. So the first day I was so disappointed in the end of the day. Првиот ден, кога заврши денот, бев толку многу разочаран. I visited maybe 100 houses and only one lady wanted to take the book, and it was at the gate of the door. She did not want us even to go inside. Значи, можеби посетив 100 домаќинства, 100 куќи, меѓутоа, ниту еден, освен една дама која што зеде една книга, но не ме ни покани внатре, едноставно на вратата беше целата средба. It was their Orthodox rooted area. Значи, тоа беше една област каде што длабоко беше вкоренето православието. So everybody said, "No, no, I have my religion. No, no, no." И сите велеа: "Не, не, не, јас имам своја религија и не ме интересира." So I was with one lady, we were coming and visiting every house. Бев со една девојка со која што одевме заедно и ги посетувавме домовите. And we again, we took the books with us next day. Секако, следниот ден сега, повторно со нас ги понесовме книгите. So we started again the same, but I said, "No, this is not going to go anymore." И повторно истото, и едноставно си реков: "А, ова не оди повеќе вака." I said, "We need to change the method." Си реков: "Мора да го промениме начинот на работа." So we knock at the door. Чукавме на врата. And out of the house comes old lady. И од една врата, значи, ни излегува една постара дама. She was barely, barely walking like this. Едвај, едвај се движеше. And then when I looked at her and says, "How are you doing?" Кога ја погледнав, ја запрашав: "Како си?" And she says, "Oh, I have pain in my feet. It's very cold. I feel cold." Почна да ми се жали дека има страшни болки во нозете, дека нозете ѝ се ладни. It was the month of November. Значи, тоа беше некаде месец ноември. Oh, and he says, "Oh, we came here and we are from a medical school. If you want, we can make you treatments for your feet." И ние ѝ предложивме, затоа што доаѓаме од здравствено-мисионски центар, да ѝ направиме некој третман за нозете. And she says, "Oh, but I don't have money to pay for these treatments. It's very expensive." А таа ми рече: "Веројатно тоа е скапо, јас немам пари за такви третмани." And I was at the doctor, he gave me a lot of pills and stuff. It was very expensive. Бев на доктор и тој ми препиша еден куп медикаменти и навистина скапо беше. I said, "No, no, no, today we do a free offer." И реков: "Не, не, не, денеска имаме бесплатна, значи, понуда." Oh, she says, "Okay, okay, come and do something." И во ред тогаш рекла и ги примила. So we came into the house and her husband was there. Влеговме во нејзиниот дом, таму беше и нејзиниот сопруг. And her husband, I asked him to put the water to heat in the stove. Побарав од нејзиниот сопруг да стопли вода. And I asked him to go to the well, which is outside of the house, and bring very cold water. А исто така побарав од него и да од некој извор таму, природен извор, да донеси доста ладна вода. So he put this to heat, and then he went for the other. And while he was preparing for the things for us, I was discussing with this lady. Додека тој ја подготвуваше водата, јас дискутирав, разговарав со оваа стара жена. Actually, I was not discussing, I was listening because she was telling more than me. Всушност, не дискутирав со неа, затоа што повеќе таа мене ми кажуваше, отколку јас што неизе можев да ѝ кажам нешто. So then the husband brought everything, and I begin to do the contrast bath for the foot in hot water and in cold water. Мажот ја донесе и ладната вода и почнав со третман на хидротерапија, значи контраст ладна, топла, ладна, топла. I didn't know many things about the medicine. It was the beginning of the training. Тоа беше на почетокот на моето школување и немав многу сознанија за медицината. So I knew this one and I said, "I will do it." Го научив тоа еднаш и реков: "Ајде, ќе го направам тоа." And I was doing this and she says, "Oh, now I feel better at the feet." Кога почнав да го спроведувам третманот и таа рече: "Упа, сега подобро се осеќам." And the husband was so happy that he participated also in this treatment. Мажот нејзин беше толку среќен што беше еден вид асистент негов во третманот. I remember I was kneel down in front of this lady and just changing the vessels. Се сеќавам како бев клекнат пред оваа стара жена и само ги менував садовите со топла и ладна вода. And the other lady, she was sitting there in the chair next. The other lady. Who was with me to distribute the books. Значи, девојката која што беше со мене седеше тука во фотелјата. And in one moment, И во еден момент, the door from the back opens of the house. Значи, задната врата од куќата се отвара. And when I look back, there was a big guy, И кога се свртев, really huge man. Кога се свртев наназад, забележав еден бајги, онака, Maybe tall as голем Fabian, човек. But was really fat and big guy. Можеби не беше толку висок, ама полничок. You know, when he enters and he stays there and I'm kneel down here, it was really not a nice picture. Кога тој влезе, а јас клечев долу, не беше баш некоја добра слика за гледање. And he begins to scream, like, with the bass voice, "What are you doing here?" Почна да ми се дере онака со длабок тон: "Што правиш овде?" And I try to answer. I say, "I do the treatments for this lady because she is, you know, Се обидував да му објаснам што правам, дека еве, правам некој третман на болната жена. "Oh, I know you people, you do something and then you ask money and stuff like that. It's very expensive. Go away from here." "А, ве знам вас, ќе направите нешто и потоа барате пари, скапо е сето ова, ајде да ве нема." And then this old lady, it was her mother, and she says, "Son, be cool. He's doing the treatment. I feel much better, and they don't want money. It is for free." И старата жена на која што го правев третманот, всушност тоа бил нејзиниот син, му се обратила, му рекла: "Не, не, не, не се вознемирувај, сето ова е бесплатно." And he was murmuring something, but he cooled him down. Продолжил, нели, да нешто да збори, меѓутоа сепак се смирил после некое време. Yeah, and then he sit next on the couch. И потоа седнал на каучот. But when he was sitting, oh, something, he felt like pain in his back. Меѓутоа, таман да седне и осетил болка позади во кичмата. And then he said, "Ah," and he relaxed, you know. And I said, "What's wrong with you?" Го запрашав што не е во ред со него. He says, "Oh, it's not your business. I was plastering the wall, and then the wind was blowing in the back, and now I have hurting the back." "Не е твоја работа," ми рече, го мачкав ѕидот и дуваше ветер и така да ме фати некоја промаја. Now, yesterday and today, I'm all the day, like, working very hardly. И овие неколку дена навистина тешко и се движам. And he said, and I told him, "Look, I finished with your mother. If you want, I can do for you the treatment for the back." Му реков, ќе завршам со третманот на твојата мајка, потоа ако сакаш може и тебе да He says, "Oh," he says, "It will not help." А тој ми рече: "Не, не, не, тоа нема да помогне." He says, "Let's try." Но ајде, It is for free. Му реков да се обидеме, па и онака е без пари. Okay, okay. Во ред, во ред. So I finished with the mother. She was very happy, moving now with the feet. Завршив со неговата мајка, беше пресреќна што можеше да се движи. And then I went to him. I said, "Lay down in this bed." И отидов кај него, му реков да легне. I don't have a massage oil, so I asked, "Bring me the cooking oil, something." Немав никакво посебно масло, нели, за масажа, па му кажав било какво масло нека донесе, какво има. So again, the husband of this family, the father of this boy, he brought me oil, the sunflower oil. Таткото ми донесе зејтин, нели, сончогледов. Yes. And then I begin to do a massage on his back. Почнав да му го масирам грбот, кичмата. And I was doing, and it becomes red already. Додека кога го масирав, веќе му поцрвене таму местото. And he stopped murmuring and then began to say, "Oh, do you see, I feel good now. Thank you very much, it works." Почна да не се буни веќе, мислам, престана да се буни и почна да ми се заблагодарува. Ау па, одлично се осеќам, добро е. Ти благодарам. It says, "Oh, this is very nice massage." У, ова е навистина добра масажа, ми рече. And then I begin to ask him how he's doing, what he's doing. He's working, construction, stuff like that. Почнав да го распрашувам околу тоа со што се занимава. And then he says, "Oh, yes," and everything. And then one moment says, "Oh, I just argued with my wife." И почна да ми раскажува и ми кажа дека едноставно само што се спречкал со својата жена. And I came here, that's why I was a little bit angry and И веднаш после таа расправа дошол и затоа бил и така гневен. And I said, "No problem, don't worry." Му реков, не е проблем, не се секирај. I know people are sometimes having family problems. Знам дека понекогаш се случуваат семејни проблеми. But I told him, "I have a solution for you." Но му кажав, имам решение за тебе и за тоа. And he says, "Really? Навистина? Is there a solution for my fighting with my wife?" Зарем имаш решение за нашите расправи со жена ми? And I said, "Yes, of course." Му реков, да, секако. I said, I told the lady, "Please give me the book." Аха. Ја замолив девојката што беше со мене да ми ја даде книгата. I said, "This book you must read every day at 9 o'clock in the evening." И му реков, оваа книга треба секоја вечер во 9 часот да ја читаш. And he says, "Why 9 o'clock?" It's like a recipe. Yeah. И ме праша, па зошто во 9 часот? I said, "This is in this hour only works." Му реков, само тогаш функционира, само во 9 часот. 9 час. You know why? А знаете ли зошто? No, no, no. Because I would be praying at home for him and his family. Затоа што токму во тој момент ќе се молев за него. So when he is going to read with his wife this book, I'm going to pray. Значи, додека тој ќе читаше од книгата заедно со неговата сопруга, јас се молев. And then he said, "Okay, I will do it." И ми рече, ми вети, да, добро, во ред, ќе го сторам тоа. I'm starting tonight. Еве, почнувам уште оваа вечер. And I continue doing the massage. Продолжив да го масирам. And he speaks something else. Тој ми раскажуваше некои други работи. And then suddenly his wife with the children comes in the house. И одеднаш во куќата влегуваат неговата сопруга и децата. And now he looks at his wife from the bed, laying down. Онака лежејќи легнат, ја гледа, ја погледна својата жена. And I see the wife was not really happy. "Oh, you are arguing me, now you receive massage." I mean, she was not really happy. Жената не беше среќна затоа што, аха, пред малку ми се дереше, а сега те масираат. So, but he looks at her and say, "Oh, wife, you came. It is good you came." А тој се обратил нејзи и рекол, а, па добро е што дојде. "Look, this man give me a book, this book." Еве, овој човек овде ми даде книга. "This book we must read every night at 9 o'clock." И ми рече, оваа книга треба секој вечер во 9 часот да си ја читаме. And the wife says, "Why 9 o'clock?" И жената запраша, па зошто во 9? "Don't ask, it is very important recipe. Just that time works." Немој ни да прашуваш, така е рецептот, значи само тогаш функционира. And she said, "Okay." Во ред, рече. So we had a beautiful discussion. Имавме една плодна, убава дискусија, разговор. So while I was doing the massage, И додека го масирав, and I finished, и откако завршив, and I told him some exercises to do, which I know, not very complicated. Му препорачав некои не толку комплицирани вежби да прави. And when I turned back to the other side of the room, И кога се свртев кон другата страна од собата, the room was full with people. Собата беше полна со луѓе. I was like, "Where these people came from? I don't understand." Се чудев, не можев да разберам од кај дојде целиот овој народ. Only later I realized Подоцна сватив that while I was doing massage and talking to this man, дека додека го масирав човекот и разговарав со него, the husband of this old lady, he went to all the neighbors and invited them, "We have a doctor in our house, please come, it is for free today." The husband of Of this old lady. А, окей, значи таткото стариот отишол и ги поканил луѓето од селото да дојдат да видат. Yes. So when all these people were there and everybody has his problem. One has problem with the eye, one with the ear, one with the hand, and everybody has a problem. Еден куп луѓе со различни проблеми, некои со око, со уво, со глава и така натаму. And then I told, "Look," И им реков, because it would be long time to discuss with all of them, затоа што ќе треба многу време за да разговарам со сите нив, I said, "Look, tomorrow им реков, утре we will meet again, повторно ќе се сретнеме and I will bring more people with me to give you explanation about these things." И со мене ќе донесам повеќе луѓе, екипа, кои што ќе ви објаснат. And I gave to everyone the book Ten Commandments. И на сите од нив им ја подарив книгата Десетте заповеди. Next day we meet again. Следниот ден повторно се сретнавме. We had a beautiful discussion again. Имавме повторно плоден разговор. It was the elder of the church who came with me next day. Следниот ден со мене дојде и старешината на црквата. I introduced him to these people. Им го представив на луѓето. Because next day I must leave the village. Затоа што следниот ден требаше да заминам. And he came with the leader of the health department. А тој исто така дојде, со него дојде и водачот на здравствениот оддел. And they could do the health lectures for these people. И беа во состојба, можеа да проучуваат здравствени теми на собраните луѓе. It was in one of the village, those who are from Moldova, called the village next to the village of Loganesti. Yeah, okay. That was that village, Loganesti? No, Loganesti was, I don't remember this village. It's close to that one? Yes, it's close next to the village. Добро. Таму некаде, некај Молдавија. So and there was organized a little group of people now who were later baptized. Подоцна, значи, цела една група, значи, се проучуваше со цела една група таму во тоа село, кои што подоцна беа и крстени. You know, the method of Jesus always works. Секогаш функционира Христовиот метод. When we try to solve the needs of the people, Кога се обидуваме да им ги решиме проблемите на луѓето, they are very open to this Jesus who is always solving their problems. Тие се толку многу отворени, значи, кон Христа, кој што има решение за секој проблем. Because they hear about Jesus many things in the church. Many people hear about Jesus many things. Значи, луѓето ќе слушнат многу нешта за Христа во црква. But they need a Jesus who is personal, who can personally come and help them. Меѓутоа, на нив им е потребен личен Христос, некој кој што лично ќе дојде и ќе им помогне. And where is Jesus? А каде е тој Исус? Jesus is staying just in front of me in this church. Исус стои овде пред мене во оваа црква. These are you. Тоа сте сите вие. You are the representatives of Jesus. Вие сте негови претставници. Let's repeat. Да повториме сега. Jesus was teaching, preaching and healing. Исус поучуваше, проповедаше и исцелуваше. Then he sent the disciples to practice things they learned. Потоа ги испраќа своите ученици да го практикуваат она што го научиле од него. Preaching and healing. Да проповедаат и да исцелуваат. And then before he left to heaven, И потоа, пред да ја напушти земјата, he told to the church in Macedonia, in Skopje, и кажува на црквата во Македонија, на црквата во Скопје: "Now you go and practice what you have learned from me." Одете сега и практикувајте го она што сте го научиле од мене. But not only preaching and teaching and healing, Но не само да проповедате и да исцелувате, but make disciples. туку правете ученици. Open mission schools. Отворете мисионски училишта. Open centers of training. Отворете центри каде што ќе се тренираат луѓето. So the message would go all around Macedonia. И на тој начин веста ќе стигне до секој агол од оваа земја, од Македонија. Is it complicated? Дали ова ви звучи комплицирано? No. Не, воопшто. The command is so simple. Оваа заповед е толку едноставна. Actually, Access has this goal and we try to fulfill it. Тоа е и целта на нашето училиште и се обидуваме да ја постигнеме. We are recruiting people, the church members, the professionals and university students. Значи, регрутираме различни профили на луѓе, членови од црквата, професионалци, студенти од универзитет. And then we give training on health evangelism, tent making and AMR. Потоа ги тренираме во здравствено мисионство, во правење на шатори. What is that? I will explain later. Добро, ова последно ќе подоцна ќе. And then they go as health evangelism, tent makers, and Waldensian students. И потоа заминуваат како веќе подготвени здравствени советници, изработувачи на шатори и валдежански студенти. What is this? Што е ова сега? Let me explain you. Да ви објаснам. Health counselors, these are the medical missionaries who have gotten the role of the health messages as an entering wage in a public and personal evangelism. Значи, здравствени советници, тоа се медицински, здравствени мисионери, кои што ја прифатиле здравствената порака како влезен клин, како што вели Елен Вајт, за јавен и личен евангелизам, And they use the method of Christ. кои што го користат Христовиот метод. The tent makers, Изработувачите на шатори, they are like Paul in the New Testament, тие се исто како апостол Павле во Новиот Завет, preaching and tent maker, кои што проповедаат и изработуваат шатори, who support himself in marketplace with the professional, even as he lived in God's mission. Кои што се Самоиздржал. Самоиздржуваат, да. Да. Онаму каде што работат, со било која професија. As he lived God's mission. В същото време, Во исто време ја, значи, се во Божја мисија, значи. Who are Waldensian students? Како Павле. Кои се овие валденжански студенти? Waldensian students, these are committed, active Seventh-day Adventists Тие се посветени, активни адвентисти, who are willing to serve as academic missionaries, кои се волни да служат како академски мисионери, who are willing to serve in different universities in region known as 10 by 40 window. Во разни секуларни универзитети и региони, познати како 10 кроз 40 Yes. прозорец. So this is generally what we are doing. Тоа е во суштина она што го правиме во училиште. I would like to show you now a little bit of video of our center, so you can see how it looks like. Сега би сакал да ви покажам едно видео од нашиот здравствен центар, за да видите како сето тоа изгледа. This is the group few years ago that we had. We made a short video to just and explain the general training, how it goes by. Ова беше една група која што имавме пред неколку години, чисто да направивме едно видео за да имаме еден видео приказ за тоа како одат работите таму. Also, I would like to introduce you to a lifestyle center that we have there, near to us. Би сакал да ви представам сега и близу таму до нас еден здравствен центар. We also train therapists for this center. So they, after the training, they go and work there as a therapist. Значи, кај нас исто така тренираме и терапевти кои што подоцна од кај нас па одат овде во овој здравствен центар. So this is the lifestyle center. It's in a beautiful region of nature of Bulgaria. Во еден убав предел се наоѓа во Бугарија. This is where it is located. You see here Stara Zagora, here Nova Zagora, and it is somewhere here next to the river Tunja and Lake Žrepčevo. Еве каде е лоциран тој центар, близу Нова Загора и реката Тунџа. You see, here is Macedonia. Овде Македонија, гледаме. So this is the way we came, by the way. We came this way. Значи, ова е правецот по кој што се движевме за да дојдеме до кај вас. Yes. So this is how it was before the lifestyle center. Еве како беше на почетокот, како изгледаше овој здравствен центар. 2010. Is there a big difference? Во 2010 има голема разлика, нели? This is the reception when the patients come. Ова е рецепцијата каде што доаѓаат пациентите. This is the dining room where they eat. Ова е трпезаријата каде што се јаде. This is the food we are serving there. Дел од храната што се нуди. Yeah, little bit pictures. Do you have this tarator here also? Yes. Okay. Таратор. Good. We have different treatments like sauna, Имаме различен вид на третмани, како сауна, hydrotherapy, масажа, хидротерапија, also jacuzzi. Джакузи. We have three types of saunas. One is with the Три вида на сауна имаме. Steam bath with the Со пареја. Yes. One is infrared sauna. Едната е со инфраред зраци. And this is Инфрацрвени зраци. This is the Russian sauna, we call it. И ова е така наречената руска сауна. Yeah. And this is Anastasia, she's cooking here. Анастасија овде како готви. So here you see people, they taking their food. Гледаме луѓето како се послужуваат. We also produce bread in our place. This is one of the boys there that are Правиме и леб таму. Еве еден помошник. We have a greenhouse which we're producing our own food. Имаме пластеници каде што произведуваме своја сопствена храна. Yes. Every morning we have exercise, huh? What are you doing here? Exercise. It is morning exercise. Ми личи на нешто друго, затоа го прашав. Тоа се утрински вежби. Yeah, it is a morning exercise. Ми личи на оро. Yeah. Here the people doing it. Да, да, тоа се In front of the center. We have health lectures every day for the patients. Здравствени предавања имаме секој ден за пациентите. We have also joying time walking around the place. Имаме време за разонода, кај што Here are few pictures with our patients from the past. Неколку слики од пациентите од минатото. Yes, just to see a little bit the people who are working and the patients. Yeah. Oh. I would like to share with the end with a little story. На крајот сакам да споделам со вас една сторија. So if you slept until now, you can wake up. I'm finishing. Ако сте спиеле до сега, сега е моментот кога треба да се разбудите. I'm finishing. Завршувам со ова. In 2018, I was invited to go to Zambia for an evangelistic campaign. Во 2018 година бев поканет во Замбија. Zambia, yes. Yeah. Во Замбија за една евангелизација. And while I was preaching, you know, there are many people who came, and we were preaching outside next to the street, main street. Дојдоа многу луѓе, а проповедите се одржуваа надвор, значи веднаш до главната улица. And while I was preaching, the people were passing through the main street, and sometimes they stop and listen the message. Додека проповедав, се случуваше луѓе кои што поминуваа по улицата да застанат, да подзастанат и некои од нив и слушаа. In one of the nights, this boy comes to listen the message. Една вечер, Ова момче доаѓа за да ја слушне пораката. His name is Lungwi. Неговото име е Лунгви. So he came and he was listening all the sermon. Доаѓаше и ги слушаше сите проповеди. And then in the end he came to me and he said me something that was very striking my heart. На крајот ми пријде и ми кажа нешто што навистина ме погоди во срце. He came up for baptism. He stood up for baptism. Значи, тој беше еден од оние кој што стана со желба да биде крстен. And then I was discussing with him. Разговарав со него. And he said, "Look, I coming now from the doctor." И ми рече: "Сега, пред малку бев на доктор." The doctor did my examination and he found that I have HIV infection. Докторот ми ги направи сите можни анализи и пронајде дека имам сида. And he said that I have maximum 10 years to live yet. И ми рече дека максимално ми остануваат уште 10 години од живот. Generally, the statistics shows the people in Zambia who get this virus, they live not more than 10 years after infection. Вообичаено, значи, статистиката вели дека луѓето кои што ќе добијат сида во Замбија не живеат повеќе од 10 години. He was crying. Плачеше. But he said, "Tonight I realized that I need to do something with my life." Но рече: "Вечерва сватив дека морам нешто да сторам со мојот живот. If I have 10 years to live on this earth, Ако ми преостануваат уште 10 години од живот, I would like to give a gift these 10 years to God. Тогаш овие 10 години сакам да му ги подарам на Господа. So whatever is requested from me, do you have a place where I can serve for free? I don't need money, I don't need anything. I want to serve God for free." Значи, се што е потребно ќе сторам. Ако познаваш некое место каде што можам да работам бесплатно, се што можам ќе направам. The rest of my life, it is for God. Значи, остатокот од мојот живот му го поклонувам на Господ. I called the elder of the church. Го повикав старешината на црквата. And the elder said, "Oh, we really needed a gardener. You see how big is the church there?" Гледате колкава е таму црквата и старешината ми рече дека им е потребен градинар. This church has 3,200 members. Црквата има околу 320, 3000? 3000. 3200 члена. And they need somebody to take care about the church around and everything. И им беше потребен човек кој што ќе се погрижи за опкружувањето на црквата, And this boy said, "I'm going to do it for the rest of my life." И ова момче беше волно, сакаше да тоа го прави бесплатно до крајот на својот живот. Because I lived, he is 22 years old, I said, "I lived all these years for myself." 22 години е ова момче и велеше дека сите овие 22 години ги живеев за себе. Now the rest of my life I would like to live for Christ. Остатокот од мојот живот сакам да живеам за Христа. Now the question that I have for each one of you being in this church. Прашањето мое до секој од вас што седите во оваа црква е: How many years of life do you still have on this earth? Do you know? Дали знаете уште колку години ви преостануваат на живот на оваа земја? Nobody knows. You don't know. Не знаете. Maybe you have less than 10 years than this guy has. Можеби имате и помалку од 10 години. Maybe. Можеби. But the question that I have tonight, what are you going to do with the rest of your life from this moment onward? Прашањето мое до вас е, што ќе сторите со вашиот живот од овој момент па понатаму? If you would learn that you have one month to live on this earth, Ако сватите дека имате уште еден месец живот на оваа земја, would you change your lifestyle? Дали ќе го промените својот животен стил? Would you decide to do more for Christ? Дали ќе одлучите да направите нешто повеќе за Христа? If you know that you have one year to live and then you die, Ако знаете, на пример, дека ќе имате само уште една година живот и потоа смрт, what are you going to do with this year? Што ќе направите во таа една година? What about two years? А, на пример, две години? My friends, we don't know how much we live. Пријатели мои, ние не знаеме уште колку ќе живееме. The question is when I'm going to die. И прашањето се поставува е, what I'm going to If in case I'm going to die, Значи, во случај ако починам, When I'm going to come in front of heaven, Значи, што ќе биде со мене во случај кога ќе починам? What I will be proud about? What I will be happy about? Can you repeat all of that? If I'm dying, Okay. and then Jesus comes and I'm resurrected. Okay, that's better. Значи, еве, ако знам дека ќе умрам и потоа Исус кога ќе дојде ќе воскреснам и ќе се најдам горе на небо. What I'm going to be happy about when I'm going to see Jesus? За што ќе бидам среќен, со што ќе се гордеам кога ќе го видам Христа? Those things that you have done for him. Со оние нешта кои што сте ги сториле за него. But if all your life Меѓутоа, ако целиот свој живот you were busy about yourself, сте зафатени со самите себе, you will be very ashamed to look in the eyes of Jesus. тогаш ќе ви биде срам да го погледнете во очи. I personally decided that I don't want to be ashamed when I look at Jesus. Лично јас одлучив да не го доживеам тоа, да не го доживеам тој срам. That's why I consecrated my life to do mission. Затоа го посветив својот живот во мисионство. And I am so happy that there are like these boys that are consecrating their lives to Jesus. И среќен сум што има вакви момчиња кои што го посветуваат својот живот на Христа. I'm so happy there are boys and girls as students that also they want to consecrate their life to Jesus' service. Среќен сум што има момчиња, девојки кои што исто така сакаат да го посветат својот живот на Христа. There are many people like this. Многу има такви на овој свет. Do you want to be part of those people? Дали сакате да бидете дел од тој народ? How many of you want to be a part of these people? Колкумина од вас сакате да бидете дел од тој народ? Amen. Амин. I would like tonight to make two requests of prayer. Би сакал вечерва да, имам две потреби за молитви. One, Една, let's прво, pray for Lungwi. да се молиме за Лунгви. Well, it was 2018, now it's 2020. Значи, веќе две години се одминати од тогаш. He's still working in the church. Тој сѐ уште работи таму во црквата. He still does something for God. We don't know how much Тој is left. сѐ уште прави нешто за Господа и не знаеме уште колку му останува од живот. But let's pray that God help him and give him health. Но да се молиме Господ да му помогне и да му даде здравје. Amen. Амин. And second request, И второто мое барање, I would like that the Holy Spirit tonight work in our hearts so much that we would not sleep if we don't want to serve Jesus. Би сакал да побараме Светиот Дух да не поттикне да работиме за Христа, а не да спиеме. No. А? Not. Let the Holy Spirit don't give us sleep this night. Да, this night, океј, аха. Значи да се молиме Господ да не ни даде сон ова, Светиот Дух да не ни даде сон да заспиеме ова вечер, Until we decide to follow Jesus додека не одлучиме да го следиме Христа and do his work. и да работиме за него. Do you agree about this prayer? Се сложувате ли со ова барање за молитва? Now you said amen. Рековте амин. Holy Spirit heard you. Светиот Дух ве слушна. So he will do this for you. Значи ова тој ќе го стори за вас. Let's pray about this. Да се молиме за ова. Let's pray these two things. I would like to invite two people from the volunteers here to come here and have these two prayers. Ако може двајца волонтери кои што би сакале да се помолат за овие две нешта. One for Lungwi and the other one for us. Едната молитва нека биде за Лунгви, а другата за сите нас. Who would like to come here in front and have a word of prayer? Кој би сакал овде да дојде напред, да излезе и да се помоли? Did I have choose for what to pray? Huh? Can I choose? Yes, yes, yes. What do you want to pray for? Mission. Okay, for us. Good. Добро, еве се моли за Fabian, мисијата. Okay. Yeah, for Lungwi. Okay, please. Фабијан се моли за Лунгви. Lungwi. Лунгви. Lungwi. Lungwi. Okay. They have different names there. Okay, thank you very much. If there is someone still wants to come and pray, Ако please. има уште кандидати, може да пристапите слободно. Maybe somebody from Macedonia, because our people here are coming. Oh, thank you very much. Is there any volunteer from Macedonia to pray? Македонец некој волонтер? Okay, thank you very Дејан, much. Ти благодарам. No problem. Good, thank you very much. Yes. Yeah. Are you going to Let's pray. Let's pray about it. In English? These boys were going to pray in English. You can pray in Bulgarian and you can pray in Macedonian, right? Okay? Let's kneel down as we pray. Let's Should I translate it in English? From English? Yes, maybe it's good. So he will translate for you from English to Macedonian. The pastor will translate. Отче наш кој си на небото, еве излегуваме сега сите заедно овде собрани, да ти се заблагодариме што не собра сите заедно, да можеме да проучуваме во мир од Твоето Слово. Исто така ти благодариме што си не довел овде, што ни си открил Твојата светлина и што си ни дал да можеме да дојдеме до Библијата и до Твоето Свето Слово. Сега исто така те молиме за нашите потреби, но не телесни, туку духовни. Ти си ни ги дал, сите телесни потреби си ни ги задоволил. Исто така, знаеме дека можеш да ни ги задоволиш и духовните. Сега исто така те молиме за овој младич, кој што е од Зимбабвија, за Лунгви, кој што го посветил животот да работи за Тебе и да може да биде пример за нас. Те молиме, Ти знаеш што е најдобро за него, биди со него и храбри го. Исто така те молиме, биди со нас и навистина не давај не само оваа вечер, туку не ни давај сон, додека не одлучиме да Ти служиме Тебе. Амин. Татко наш Небесни, благодаря Ти, че си ни събрал тук тази събота. Моля Те, Татко наш, помогни ни чрез Светия Дух да успеем да променим нашия живот, както това момче е успяло, за да работим за Твоето добро, да служим за Твоята воля, Господи. Амин. Амин. Dear Heavenly Father, Татко наш небесен, Father, I want to thank you for this beautiful Sabbath day. Сакам да ти се заблагодарам за овој прекрасен саботен ден. I want to thank you for each and every person in here, И за секоја личност овде, for this warm welcome and the whole day that we are spending together. За сето ова време денеска што го поминавме заедно. I thank you so much for this preaching we had now. Ти благодарам и за ова што го слушнавме вечера. And Father, it's so wonderful to see that there are still persons Колку е прекрасно да се види дека има сѐ уште who hear your voice луѓе кои што ќе го слушнат твојот глас and decide to give their life completely in your hands. И ќе одлучат целосно да ти го предадат својот живот во твои раце. Father, you have the power to change our minds, our character. Господе, ти имаш сила да ги промениш нашите умови и нашите карактери. From an egoistic, worldly person Од светски и егоисти to a man who is humble and work for you for free. Во луѓе кои што понизно, бесплатно би работеле за тебе. Father, I want to ask you especially for this guy from Africa, Посебно, Господе, сакам да те помолам за ова момче од Африка, that you bless his soul да го благословиш mentally, spiritually, and physically. Ментално и физички и духовно. Please give him your healing hand, Father, and give him more years so he can even minister more for you, Father. Допри го со својата исцелувачка рака и исцели го, за да може уште повеќе ти служи, Господи. Heal him, Father, so he can minister the whole life for you. Исцели го за да може целиот свој живот да ти го посвети на тебе. Protect him of evil spirits and let him be guided by you. Заштити го од зли духови и нека биде воден од тебе. And help us to take him as a example. И помогни ни нам да ни биде како пример. And please let us also hear this voice, Father, and help us to get missionaries by heart. Исто и ние да го слушнеме овој глас и да станеме мисионери. And surrender everything into your hands, Father. И сѐ да ти предадеме во Твои раце. We thank you and we praise and love you. Ти благодариме, те славиме и те љубиме. And we pray in your mighty name, Jesus Christ. И се молиме во неговото моќно име, името на Исуса Христа. Amen. Амен. Amen. Our Heavenly Father, thank you about this beautiful Sabbath day. Thank you that we came here and we heard all these beautiful things. Ти благодариме, My Lord, Океј. I am really happy that you didn't only created us, but you gave us mission, a way to be happy, to serve you. Go. In this world, it's really hard to give us to you. Please send your Holy Spirit to change our characters, because alone we are not strong enough. Change us in a way we can serve you. We can teach people and make disciples. Amen. We are not enough in number, but with your bless, I believe that we can become many, and with your help, we can preach about your mission. Please open our hearts and our mind. And after we heard all of this, bless our offer of our hearts and souls. In the name of Jesus, I pray it. Amen. Amen.